Почитувани, денешната пресконференција е по повод 12 август, Меѓународниот ден на младите. Имено, Меѓународниот ден на младите за нас, младите во Македонија, а посебно од Кривопаланечкиот регион, е и како секој друг ден, синоним на маргинализираноста, инфериорноста и немањето можност за сопствена реализација во државата во која живееме. Во време кога партиската книшка е еквивалент на бугарскиот пасош, во време кога 250.000 млади луѓе ја напуштија државата само во последните десетина години, а уште 100.000 чекаат прва прилика со полни куфери, државата сѐ уште нема идеја како да го запре одливот на мозоци. Спротивно на тоа, наместо да се инвестира во иднината на младите генерации, се инвестира во споменици, желни врби, панорамски тркала. По тој повод го организиравме денешниот флешмоб, со кој сакаме да го покажеме нашиот револт против индолентната политика на власта по однос на младинската проблематика. Ние младите го креваме нашиот глас и се спротивставуваме на оваа појава, со тоа што ги повикуваме сите млади да ни се придружат и поддржат во напорите за креирање сопствена и сигурна иднина тука, на овие простори, а не надвор од државата. Истовремено ја повикуваме владата реално да се зафати со проблемите и положбата на младите. Ги повикуваме, наместо субвенционирани летови кон странство во еден правец, да поработат на економскиот развој и просперитет на Македонија, а посебно источниот регион. Наместо секојдневни реклами и имагинарно отворени работни места, реално да се фатат за работа и настрана од првиот поглед на црвената книшка да фрлат око и на другиот дел од Македонија. Ги повикуваме да ги отворат пазарот надвор од партиските стеги и платени пропаганди. Ние, за разлика од конформистичките настроена црвено обоена младина, бараме еднакви шанси, еднакви можности за доближување и селекција. Бидејќи само така, со реална конкуренција, со компетентност, иновации и претприемачки дух, Македонија да оди напред. Младино, нека ти е честит 12 август, Меѓународниот ден на младите, со искрена надеж дека во скоро време ќе имаме можност вистински да му се радуваме и на овој ден. Благодарам.